Ова дефинитивно е не е удар само кон мојот личен имот, дека ова е удар кон сите медиуми, според мене, и дека мојата безбедност и безбедноста на моето семејство е загрозена со овој вандалски чин. Имам закани кон мене лично не, меѓутоа имам добивано судски тужби за клевета и такви работи, тоа го сметам исто како притисок врз мојата работа. Место за насилство против новинарите нема. Место за насилство против оние кои што сакаат да зборуваат во име на граѓаните и во име и за јавниот интерес нема. Затоа бараме и инсистираме Министерството за внатрешни работи што поитно да ги открие сторителите на овој чин и понатаму да се процесуираат. Подсетуваме дека ваков тип на напади и закани против новинари се гонат по службена должност, согласно законите кои што ги беа усвоени лани, и поради тоа очекуваме и најстроги казни за сторителите.